Благодарам, почитуван претседателе, почитуван премиер, почитувани министри, заменици министри, почитувани колеги, почитувани медиуми. На барање на граѓаните на мојата општина, но и на барање на здравствените работници од Здравниот дом Свети Николе, поставив пратеничко прашање до Министерството за здравство и прашањето е дали Министерството за здравство може да обезбеди ехотомографски апарат и дали може да обезбеди биохемиски анализатор. Имено во Здравниот дом во Свети Николе има двајца интернисти кои што се со подолг стаж, но работат на навистина стар ехотомографски апарат и затоа е многу потребно да се набави нов ехотомографски апарат, онака како што Министерството за здравство веќе со години ги набавува и доставува до сите општини. Во мојот град од неодамна секоја сабота доаѓа уролог од Штип, а прегледите ги вршат интернистите. Исто така, болните од малигни болести одат на хемотерапија и мора да бидат прегледани на ехо, но се препраќаат во Штип и до Велес, па затоа моето прашање беше дали овие апарати ќе бидат обезбедени. Во одговорот од Министерството за здравство е кажано дека апаратите ќе бидат обезбедени. Јас сум задоволна од одговорот, но имам дополнително прашање до Министерството за здравство, дали ехотомографскиот апарат, во ехотомографскиот апарат ќе биде вклучена сонда за кардиолошки прегледи, колор доплер, сонда за абдомен и урогенитален тракт. Ви благодарам.